Dobar den, dragi učenici. Ja sam nastavnik od Dejan Ristevski, predavam vodelenska nastava i danas te učime po predmet od matematika za podelba na jednakvi delovi. Dođemo do osnovnog učilište Jurus Imre Selolisičani, podračno učilište vo Vraneštica. Цели на овој час ќе ни бидат да научиме правилно делење на формите на еднакви делови, како се делат тие, потоа да научиме што е тоа броител, што е дробна црта и што е именител. Овде на оваа слика имаме една форма, еден квадрат. Како ќе ја поделиме формата на еднакви делови? Треба да размислиме како можеме да оваа форма да ја поделиме на еднакви делови. Еве е истата форма поделена на два еднакви дела. Оваа форма, овој квадрат, можеме да го поделиме диагонално, можеме да го поделиме вертикално, и можеме хоризонтално на два еднакви дела. Во случајов е поделен диагонално. Едниот е обоен, другиот не. Еве нова форма. Еден круг. Овој круг исто е цел. Но целта ни е нас да поделиме на два еднакви дела. Како? Како ќе го поделиме? Еве, тоа ќе го видиме на наредниот слайд. Два еднакви делови. Поделена хоризонтално. Едниот дел горе, едниот дел долу. Значи, две половини. Еве, уште еден пример со правоаголник. Исто така, како и квадратот, и кругот, и правоаголникот е овде на оваа слика во цела форма. Но тоа треба да го направиме да биде поделен на два дела. Правоаголникот е поделен на два еднакви дела. Исто како квадратот и овде диагонално. Една половина од правоаголникот е обоен, а другата половина не е. Е сега да кажеме за деловите на дропката. Во таа една половина, бројот што се наоѓа над дробната црта се вика броител. Дробна црта и долниот број, бројот 2 во случајов, кој се наоѓа под дробната црта, се вика именител. Еве ги деловите на дробката. Една половина. Бројот 1 е броител, кој се наоѓа згора на цртата, дробна црта и број 2 именител. Е сега, кога ќе поделиме една форма на два дела, ние гледаме колку делови има. Например, во една половина едниот ќе биде обоен, другиот не. Затоа е оваа правилна поделба на еднакви делови. Ви благодарам.